Добро вечер, драги пријатели, добро вечер до сите вас кои што во овој момент сте на Канал 5 телевизија. Започнува нашето најново лото извлекување и вечерва нашата седумка изнесува над 1 420 000 евра, односно над 87 800 000 денари. Доколку сте се вклучиле во игра, доколку сте ги уплатиле своите седум среќни броеви, останете со нас до самиот крај. Земете ги своите среќни пенкала за заокружување и лото ливчиња, се разбира. А пред да започне извлекувањето, ќе ги поздравам и овие три прекрасни дами кои што ми прават друштво во нашето среќно студио. Добро вечер за вас. Господја Елена Стојмановска Тортевска е вечерва во улога на претседател. Елена, дали го имаме она зелено светло за старт? Така, добро вечер, почитувани наши, добро вечер и на вас. Сѐ е подготвено, може да го започнеме и ова наше извлекување. Така, сѐ е подготвено. Одиме со џингл. Да се информираме како играла Македонија вечерва, односно колку изнесува вкупната уплата и фондот на добивки. Уплатата за вечерашното 37-мо коло е 5 934 540 денари. Има одиграно 197 818 лото седум комбинации. Фондот на добивки е 2 967 270 денари и фондот за седумка над 87 700 000 денари. Извлекувањето може да започне. Три, два, еден, сега. Драги наши лото пријатели, ви посакувам среќа. Да се надеваме на најдоброто, тоа е освојувањето на нашата седумка, која што вечерва изнесува над 1 420 000 евра. Веќе го имаме првиот извлечен број, тоа е бројот 36. Заокружете го бројот 36. Одиме понатаму, на ред е вториот лото број. Црвено топче. Двојна радост. 36 па црвено топче. Ајде, продолжуваме понатаму, да видиме кој ќе биде следниот број. Следниот извлечен број е бројот 18. Го извлековме бројот 18. 36, црвено топче, 18. Ајде, продолжуваме понатаму. Следниот вечерашен број е бројот 10. Заокружете го бројот 10. Потсетувам уште еднаш, нашата седумка вечерва изнесува над 1 420 000 евра. Најголемата премија во Македонија. На ред е следниот број, да видиме како ќе продолжиме. Заокружете го бројот 15. Го извлековме бројот 15. Веќе имаме добивки со четири погодоци. Вечерва четворката носи 600 денари, со оглед на тоа што го извлековме црвеното топче, а како што можете да забележите, во овој миг имаме 38 четворки. Продолжуваме со следниот број, тоа е бројот 33. Го извлековме бројот 33, овој број ни донесе многу четворки, сега за сега шест петки. Го имаме и следниот број, тоа е бројот 23. Го извлековме бројот 23. Овој број ни донесе многу четворки, многу петки. Не, сѐ уште немаме добивка со шест погодоци, а веќе го извлековме и последниот број, тоа е бројот 1. И овој број ни донесе две шески, и тоа добри шески, вредни над 700 000 денари. Браво! Ова се среќните броеви. 36, црвено топче, 18, 10, 15, 33, 23 и бројот 1. Добитната комбинација за вечерашното коло гласи вака. Црвено топче за почеток, па потоа 1, 10, 15, 18, 23, 33 и бројот 36. И можеме веднаш да го проследиме неофицијалниот извештај. Вечерва, две шески со вредност од 700 371 денар. Честитки. Со пет погодоци имаме 117 добивки со вредност од 7981 денар и со четири погодоци имаме 2109 добивки со вредност од 600 денари. А во следното коло нашата седумка ќе изнесува над 88 милиони 500 илјади денари. Вечерва седумка немаше, за жал, но затоа извлековме црвено топче, имавме две шестки, многу добивки со пет и со четири погодоци. Честитки уште еднаш на сите оние кои што си освоија добивка. Драги мои, во интерес на времето, вечерва ќе бидеме пократки, затоа веднаш продолжуваме со нашата втора игра Џокер. Ајде да се информираме и за Џокерот, односно да видиме колку изнесува вкупната уплата и фондот на добивки. Уплатата е 673.470 денари. Фондот на добивки е 336.735 денари и вечерва премијата на Џокерот изнесува над 2 милиона, 2 милиони 800 илјади денари. Извлекувањето може да започне во секој миг, топчињата нека паднат токму сега. Џокер играчи, вие сте на ред. Ви посакувам многу среќа. Ги извлекуваме сите шест броеви одеднаш, што добро го знаете, и да видиме кои ќе бидат среќните броеви на Џокерот. Ајде, за почеток запишете го бројот 1. Следниот број е бројот 8. Пак го извлековме бројот 7, односно третиот број на Џокерот е бројот 7. Четвртиот број е бројот 4. Петиот број е бројот 5. И последниот број е бројот 5. 187455. 187455. Можеме веднаш да го погледнеме и неофицијалниот извештај, а оваа Џокер комбинација ни донесе со четири погодоци, четири добивки со вредност од 11.089 денари. Со три погодоци имаме 34 добивки со вредност од 1305 денари. Со два погодока имаме 429 добивки со вредност од 103 денари и со еден погодок имаме 3832 добивки со утешна вредност од 30 денари. Веќе во следното коло нашата Џокер премија ќе изнесува над 2 милиони 900 илјади денари. Честитки уште еднаш до сите оние кои што си освоија добивка вечерва, а на останатите ќе им посакам повеќе среќа во некое наше следно коло. Останете на фреквенцијата на Канал 5 телевизија, знаете, со лото извлекувањето се гледате секоја среда и сабота во 20 часот на Канал 5. Довидување.